Познатиот трговски ланец Лидл од почетокот на овој месец ја зголеми основачката главнина преку внесот на 45 милиони евра кои се запишани како основачки влог. Според информациите, ова значи дека компанијата ќе продолжи со намерите за инвестирање во нашата земја и појаснуваат дека оваа сума ќе биде на располагање за да се инвестира во недвижен или подвижен имот. Во оваа насока, застапници на Лидл веќе биле во Штип, каде со градоначалникот е разговарано за таква можност. Застапници на Лидл пред извесен период беа на разговори во општина Штип и се интересираа како светски познатиот гигант би можел овде да работи. Опции има повеќе, но сега се чека одлука на заинтересираната компанија. Изјавија од општина Штип. Во меѓувреме, компанијата Лидл објави огласи за вработување, при што со последниот конкурс се бараа кадри за работни позиции: продажен специјалист, сметководител, бренд стратег, специјалист за човечки ресурси и други профили. Меѓународниот синџир на маркети Лидл има 11.200 продажни објекти во 32 земји ширум светот, а вработува над 300.000 луѓе во светот.